Неколку дена по инцидентот со знамето на Голема Албанија во Тетово, Христијан Мицкоски молчи. Уште еднаш покажува дека молчејќи поддржува тензии, национализам и поделби, рекоа од СДСМ. Ниту збор не кажа Мицкоски за тоа што немаше државно знаме, за тоа што немаше државна химна. Молчи Мицкоски за провокациите. Наместо осуда, Мицкоски се стави во одбрана на Касами, неговиот коалициски партнер кој беше организатор на настанот. Касами токму со гласовите и поддршката на ДПМНЕ стана градоначалник на Тетово. Заедно со нив држеа пресконференции токму овде во општинската зграда. Касами и Мицкоски заедно се обидуваа да ја турнат владата, а нивната соработка продолжува и ден денеска во Советот на Тетово и во Македонското собрание. Молчат и советниците од ДПМНЕ во Тетово. И тие го бранат Касами. Наместо да работеат на решавање на проблемите на граѓаните, коалицијата на Мицкоски и Касами во Тетово промовира поделби, национализам, провокации и создавање на тензии.